Mehaničke metalne tehnike. Како што во историјата на човештвото металот постепено ги заменил каменот и дрвото, така и во графиката копаницата била заменета со металните техники. Бакарниот период бил прв, па и првата метална графичка плоча била од бакар. Првата графичка матрица не била иста како денешната. Почесто ја среќаваме како украсна површина на гравираниот накид и како вешто угравирана шара на орудие, садови и оружје. Предностите на металите луѓето многу рано ги согледале, главно нивната цврстина и отпорноста на оган и на влага. Бакарот е еластичен и растеглив, но доволно компактен, за во него лесно да се врежуваат или со удирање да се прават прецизни линии. Од оксидацијата може да се заштити со мрсни, смолести или восочни премачкувања. Како најстар бакрорез се смета листот на германскиот мајстор Оберхеймскиот златар од 1440 година со почетните букви на името СЕ. Во периодот кога се уште не била позната фотографијата, бакарот бил многу ценен, што може да се види од Гетеовата пофална песма што вели: «Нека е фален бакарот, длетото, црталото, сите справи за репродуцирање, зашто со нив, преку многобројните слики, се спасени придобивките што ги имаме». Првите проби се правени уште во римскиот период, но како графички жанр го откриле дури златарите гравирајки ги своите плочи. Меѓутоа, за бакрорезот како графичка техника можеме да зборуваме дури во Ренесансата, кога цртежите биле врежувани на метални плочи и подготвени за печатење. Како копаницата, така и бакрорезот бргу почнал да се користи во книжевните илустрации и во применетата уметност. Бакрорезецот вешто го копирал линискиот цртеж и со вкрстување на потанки и поелегантни линии постигнал дотогаш невидена мекосна модулација. Но металните плочи не можеле лесно да се длабат, обрежуваат и од нив да се отстрануваат големи површини, како што е тоа случај кај дрвените плочи. Врежувањето на потанките линии во тврдата метална плоча бара многу способност и знаење. Бакарот се режа со различни остри, полни длета, кои имаат најразлични форми и големини. Дебелината и длабочината на резот не зависат само од големината и профилот на врвот од ножот, туку главно од притисокот при врежувањето. Постапката во новата графичка техника е обратна од копаничарската. Кај копаницата врежаната црта останува бела, додека кај бакрорезот таа е црна.
Кај бакроразот, печатањето бара поинаква техника, подебела, пофина и поквалитетна хартија што се навлажнува пред печатањето. Бојата се нанесува на плочата со кожен тампон со втиснување во длабнатините, а глатката површина од металната матрица се брише со крпа се додека сосема не се исчисти. Бакрорезите се печатат на печатарска машина за длабинско печатење. Два валци, чија оддалеченост можеме да ја поставуваме произволно, ја притискаат и ја влечат металната плоча. Врз неа ставаме влажна хартија, преку неа заштитен картон или хартија за попивање. Сето тоа се покрива со мека крпа, со што се постигнува хартијата под притисок да допре до бојата во длабнатините. При печатењето, хартијата ја повлекува бојата од длабнатините, затоа бакрорезот и повеќето други метални техники ги сметаме техники на длабинско печатење.
Особена убавина на макроразот представува прецизните јасни линии со кои уметникот постигнува помека пластична моделација и подобро отколку со копаницата може да ги следи игрите на светлината и илузијата на просторност. Втиснатата црта од макроразот е релефна, дури може да се напипа за разлика од копаницата. Длабинскиот печат го разликуваме по благиот тон на белите места, што го остава избришаната глатка метална плоча. Таквата сива или кафеава подлога и дава посебна привлечност на таа техника. Покрај тоа релефно отпечатената боја има пријатен, матиран, потемен и патинест карактер. Патинираноста особено е потенцирана кај отпечатоците направени со многу бои. Бакарот не е единствениот метал што добро им служел на графичарите. Биле употребувани и месингови, цинкови и челични плочи. Во минатиот век многу било омилено разбарањето во челик. Поради својата прецизност тоа станало поим за занатско граверско мајсторство. Професионалните бакароресци и резбари во челик кои многу пати ги врежувале во металните туѓите скици го достигнале на високиот степен на техничка совршеност. Резбарењето во челик се смета како помлада техника. Прв го применил Чарлс Хит околу 1825 година. Зголемувањето може убаво да ни покаже со каков осет и прецизност работел мајсторот со длетото врз челичната плоча. Резбарењето во челик не било ценето само поради техничката прецизност и совршеност, туку и поради способноста за техничко изразување. Во минатиот век, оваа техника е преплавила Европа со големи тиражи на илустрации или самостојни графички печати. Била користена и во применатата уметност. Одлично служела за представување на најкомплицирани пределски, архитектонски и фигурални композиции, без оглед на тоа дали се работела за уметничка графика или за репродуцирање мотиви од сликарството. На металната плоча можеме да цртаме и со игла. Острата челична игла со врв во облик на многустрана пирамида, најчесто ставена на дрвена дршка, овозможува цртање со доста лесно менување на насоката на линиите. Се разбира, во металот не врежуваме длабоки резови, туку го обработуваме само површински. При цртањето со игла се прават метални манжетни, исто како при орањето со плуг кога земјата се дели на две страни од браздата. Што повеќе притискаме со иглата и што покосо ја држиме, свиоците се поголеми. Манжетните се особеност на оваа техника наречена сува игла. Во плитките резови оди помалку боја отколку во длабоките црти кај бакрорезот, но доста боја се задржува на рабовите од цртите. Колку е свиокот повисок, толку повеќе боја задржува.
Исто така и бришењето на плочата кај оваа метална техника е поделикатна работа во однос на другите метални техники. Имено, уметникот може да собере повеќе или помалку боја од свиоците, што зависи од насоката во која ја брише матрицата, од насоките на везовите и од притисокот на раката при бришењето. Поради ова, отпечатоците се разликуваат меѓу себе и техниката и сувата игла се печатат лабински. Под прстите тешко можеме да ја почувствуваме релјефноста на бојата што е повлечена од плитките резови, но со зголемување можеме добро да ја забележиме линијата на резот и нејзината брада што се насобрала за цвиоците. Токму кадифената мекост на техниката сува игла, особено е многу цената од уметниците кои сакаат да постигнат емотивност, поезија и занес во својот израз. Оваа техника ја достигна својата кулминација во експресионизмот. Чувствителноста и краткотрајноста на металната матрица се лоши страни на сувата игла. Кога по многобројните притисоци свиоците ќе се израмнат, отпечатокот губи голем дел од својата сочност, станува некако сувопарен и блед. Бакрорезот и сувата игла по својата природа подобро служат за изразувањето со линија, иако можеме со густи линии пред се во техниката сува игла да постигнеме поголеми, рамномерно тонирани површини, сепак графичарите побарале попогодна техника, тоест мезотинта. Изумот датира од 1609 година и му се припишува на еден аматер офицер од Сиген. Мезотинтата особено брзо се ширела во времето на барокот, кога графиката се трудела светлосно и пластично да ги представува телесностите во просторот. Со побелите или потемните дамки во оваа техника лесно ги копираме меките контури на предметите и на фигурите. Одвај забележливо е преоѓањето од светлината во кадифено богатиот мрак, што е значењето и убавината на оваа графичка техника.
Мезотинтата, или како што често ја викале цртаната техника, може да се спореди со техниката сува игла, што рамномерно ја бразди целата површина од плочата. Со специјалните стругала ја браздиме рамната површина на металната плоча. Таквата рапова површина, полна и со надигнатите свиоци, рабови и врвови, е основата на оваа техника. Браздањето на плочата може да се врши и на друг начин. Например, со шмиргла или со остро тркалце, така наречено рулет, или со браздет челичен нож со мулет. Така избраздената површина, графичарот почнува да ја глади со глачало, всушност да црта по неа со него. Колку повеќе е изгладен на површината, толку помалку боја ќе задржи и толку поголем ќе биде отпечатокот на тоа место. Премногу би било да се набројуваат сите мајстори што своите ликовни исповеди ги дале во мезотинта, толку хармонично што не можеме да ги замислиме во ниједна друга графичка техника. Неисцрпното степенување на мезотинтните светлосни нијанси ги привлекува нашите очи и волшебно води во уметничкиот свет од соништата, што е поблагороден од нашиот, од секоја вистина.